Еве назад во овој термин со Дејан Андоновиќ ги анализираме случувањата од светот и од Европа, а Дејан, здраво пред се. Добар ден. Во фокусот на овие светски теми, односно темите кои што доаѓаат од светот е оставката на британската премиерка Тереза Меј, која што се повлече од функцијата прв човек на конзервативците, но останува премиерка. Вака, таа ја најави својата оставка за денеска и ја поднесе како документ проформа, но се уште, според последните информации, се уште не е официјално поднесена оставката, но таа се повлекува, причина за тоа е неуспехот со Брекзит и ќе обавува оваа функција се додека не дојде новиот лидер на конзервативната партија. Ќе потсетам, премиерот на владата на Велика Британија, односно претседателот на британската влада, е лидерот на партијата која има најголем број на пратеници во британскиот парламент. Во случајот тоа се конзервативците и Тереза Меј. Ќе повторам, таа ја депонираше својата оставка. Не знам дали е прифатена. Секој момент треба да биде и официјално во оставка, но ќе ја обавува функцијата се додека не биде избран нејзиниот наследник. Да. На оваа тема имаме прилог подготвен од дескот на 1 ТВ, да го погледнеме и се враќаме назад во студиото. Британската премиерка Тереза Меј денеска официјално се повлекува од функцијата лидер на конзервативната партија, но ќе остане премиер додека да се избере нејзиниот наследник. Таа го објави нејзиното повлекување пред 2 недели, истакнувајќи дека жали што не успеала да се справи со ситуацијата со Брекзитот. Во меѓувреме 11 членови на конзервативната партија се борат за премиерското место, а се очекува за новиот премиер да се одлучи во понеделник. 11 луѓе се борат за да стигнат на оваа позиција, практично се борат да станат и премиер на Велика Британија, а меѓу нив засега се истакнува најмногу името на Борис Џонсон, човекот кој што служеше во владата на Тереза Меј, беше министер за надворешни работи, но поради некои несогласувања со владата си поднесе оставка. Борис Џонсон исто така Доналд Трамп го предложи како би бил одличен премиер на Велика Британија. Пробрекзитовската политика на Доналд Трамп ја препозна во кандидатот Борис Џонсон. Тој дури рече дека го предлага него да биде иден премиер, а за преговарач на Британија за излаз од Европската унија, вториот од кандидатите, тој е Најџел Фараш, познатиот евроскептик. Тие 11 кандидати, јас лично искрено ќе кажам, од 11 кандидати овие двајца најмногу ги познаваме, тоа се Борис Џонсон и Најџел Фараш, но најверојатно Борис Џонсон и ќе ја наследи Тереза Меј. Ќе видиме како ќе се движат таму работите. Борис Џонсон веќе најави дека доколку тој се прашува или биде премиер на Британија, Британија ќе излезе на 31 октомври од Европската унија со или без договор, нешто што сега веќе поранешната премиерка Тереза Меј немаше ниту храброст, ниту волја, ниту визија да го направи, а оваа изјава на Борис Џонсон веројатно доаѓа охрабрено од Доналд Трамп, кој им препорача на британците да го стават Борис Џонсон за премиер и да ја напуштат Европската унија веднаш, бидејќи Европската унија на Британија не и треба, а Британија и Соединетите Американски држави веќе имаат некои трговски договори кои ќе ги потпишуваат во наредниот период, па во склад со историските специјални односи помеѓу Лондон и Вашингтон и новите трговски договори, евентуалното излегување на Велика Британија од Европската унија нема да биде катастрофална како што тоа претходно нели се стравуваше и поради што Тереза Меј дури идни солзи пред британскиот парламент ги бараше поддршка од пратениците да ја дадат некаква поддршка Британија никако да не излезе од Европската унија без договор. Дејан, не ти се чини малку парадоксално тоа што се случи Брекзит, што се случи, им беше успешен на Борис Џонсон и Најџел Фараш тој референдум за излез на Британија, оттаму наваму како никој да не знае која е правилната формула и што да се случува со Велика Британија, дали на некој начин да бара свој пат да остане внатре во Унијата, па се предлага, сме ги дискутирали овде во студиото, најразлични начини, меѓу кои еден од тие е нов референдум за поништување на Брекзит, што никогаш не се случи. Сега малку иде парадоксално тоа што ако Британија се кае
условно кажано, народот ако се кае и медиумите пишуваат за тоа дека народот се кае што се случил Брекзит, Борис Џонсон би ја наследил Тереза Меј, ништо не би се променило. Па ништо нема да се промени, точно е констатацијата, но ми се чини дека проблемот со Брекзит е лошиот тајминг. Ние во моментов имаме промена на европската администрација, имавме промена на администрацијата во една од двете најголеми држави во Европската унија, тоа е Франција со доаѓањето на Макрон, Германија втората или можеби првата европска сила полека е во предизборен период каде што досегашниот челник на Германија и на Европската унија Ангела Меркел има се помало и помало влијание и пад. Нова Европска комисија треба да се формира и нов Европски парламент. Тој комплот на случување во сите европски земји, како и онаа глобална геостратегија каде што односот на силите се гледа од ден на ден се по-диаметрално спротивен, а ниједна европска држава ја нема на таа карта. Таму се главни Соединетите Американски држави, Кина и Русија, никако не и Европа. Само укажува дека Европа во наредниот период е пред голем предизвик што ќе биде понатамо. Имавме на европските избори некои победи на ултрадесничарите, оние десничарски партии кои се антимигрантски настроени, ако имаат поддршка од Соединетите Американски држави, барем од оваа администрација во Белата куќа на Трамп, а од друга страна имавме една Европа која до вчера беше со отворени врати да го реши проблемот со работна сила, им ги отвори вратите на мигрантите. Сето тоа ги направи европјаните и пред се британците збунети што сакаат понатаму. Почна да се јакне националното наспроти европското, а кај Велика Британија тоа прво удри и покрај тоа што ти самиот кажа кој е излезот понатаму. А ќе излезе Борис Џонсон како да го реши едниот проблем. Што доколку Британија излезе од Европската унија без договор? Ќе дојде до хаос, така велеа тие. Дури беа и активирани специјални воени единици да го сузбијат хаосот кој ќе се случи во Велика Британија дента кога Британија ќе ја напушти Европската унија без икакви договори. Таа треба да почне од почеток како една нова држава да формира некои трговски договори, царински договори, политички договори. Со поддршката на Доналд Трамп, која ја даде завчера за време на одбележувањето на 75 годишницата од Нормандија, каде што самиот рече Велика Британија и САД ќе имаат трговски договори, како новите политичари кои треба да седнат за премиерската функција се малку охрабрени, па велат па нема да биде хаос. Еве, ние ја напуштаме Европска унија, ги имаме Соединетите Американски држави, а преку Соединетите Американски држави имате барем половина свет и тоа оној развиени од западниот кој ќе има со вас трговски односи. Оттаму ми се чини дека најсериозниот кандидат Борис Џонсон е охрабрен и затоа излегува со таква изјава и вели ние на 31 октомври излегуваме, а имаме и поддршка од администрацијата во Вашингтон која вели немате вие причини нешто да им должите на европјаните. Напуштете Европската унија и бидете си она што сте биле од секогаш британска империја. Тоа само укажува дека дополнително може да се скомплицираат работите. Ние имаме една друга сила во Британија, тоа се уште опозиционерите лабористи, нивниот лидер Корбин кој беше на некој начин кандидат за можен премиер, како лидер на опозиција, и кој беше искритикуван од страна на Доналд Трамп пред 2 дена, каде што рече дека тој ќе биде неспособен како премиер. Тој заговара доколку има некакви воредни избори во Британија и доколку лабористите дојат на власт и тој биде утре премиер, нели хипотетички, тој па заговара нов референдум, но сега додека не дојдат тие воредни избори, тој заговара нови избори и вели нема што да се продолжи мандатот Тереза Меј си заминува, треба да има нови избори, каде што они би победиле евентуално и доколку победат, тој се залага да има нов референдум и да го сузбие стариот референдум, односно Британија да остане во Европската унија. Тоа ќе се види по особено ако се земат предвид резултатите од европските избори, како е Британија расположена, дали да продолжи со конзервативните лидери или всушност да промени нешто. Ма се покажа во тие избори дека и конзервативната и лабористичката партија освоја многу помалку заедно пратенички места од овие евроскептици на Најџел Фараш, што дополнително е комплицира оваа ситуација. Да, и ветер во грб можеби токму на Борис Џонсон е тоа што
Ако требаше да се најден во еден судски случај за искажани лаги за Брекзитот, лондонскиот виш суд вели Борис Џонсон нема никаква одговорност. Во насока на тоа и одлична ти е забелешката, доаѓа веста дека можеби единствена пречка што ќе беше за Борис Џонсон, хипотетичка да биде наследник на Тереза Меј, тоа нели тоа судско рочиште или таа тужба дека зборувал лаги за Брекзитот, денеска падна. Баш случајно дента кога Тереза Меј ја поднесува ставката, што дополнително само укажува дека можеби, додека ја има онаа администрација во Вашингтон, Лондон со овие евроскептици не планира да остане во Европската унија. Да се префрлиме на друга тема, денеска имаме за обработка неколку теми. Тема која што е актуелна на Балканот, можеби не е толку важна за светот, е случувањата во Албанија. Таму на некој особен начин Еди Рама се издржува на власт, меѓутоа ги издржува сите напади на опозицијата, која што прави огромни протести во Да, тие се главните протести огромни, точно. Убава ти е забелешката. Ако гледавме во регионот дека има протести на улиците на Белград, Софија, Подгорица, каде што луѓето протестираат, има огромен број на луѓе. Она што го видовме во Тирана изминатите 8 протести на Демократската партија предводена, опозиционата Демократска партија предводена од Луизин Баша, се огромен број на луѓе, се вели дека има и околу 100.000 луѓе, но и дека се многу насилни, што само укажува каква е атмосферата и какви се тензиите во Албанија, земја членка на НАТО која претендира да влезе во Европска унија, која не би требало да е многу кивна на својата влада, но се покажа дека Албанија има и како проблеми, барем политички, и дека опозицијата ќе ги кажеме и кои се зошто протестира. Тие протестираат, мора да се знае дека Албанија на 30 јуни има локални избори, редовни локални избори. Опозицијата предводена Луизин Баша смета дека корумпираната влада, како што ја велат на Еди Рама, ќе ги излажира тие избори. Тие бараат Еди Рама да се повлече од функцијата, да се направи техничка влада и да се спроведат воредни, општи, односно парламентарни и локални избори. А на Албанија не е оди во прилог со оглед на тоа што во пакет со Македонија бара пристапни преговори со ЕУ. Да, ЕУ. не е одговара, но и не е одговара на власта зашто да има воредни која може да се тера нели редовно. Така да денеска излезе Еди Рама после подолго време, после подолг број на протести кои се случуваа во Тирана, каде што повторно ќе кажам, ние бевме сведоци како демонстранти, неколку илјади демонстранти се обидуваат насилно да влезат во албанскиот парламент. Не е пријатно и страшна порака е кога ќе видиш дека демонстранти насилно сакаат да влезат во највисокиот законодавен дом било каде во светот. Ама затоа реков се одржува. Се одржува со оглед на какви се протестите, се одржува стабилно. Се одржува, но мораме да видиме како ќе изигра сега нивната опозиција. Денеска Еди Рама ми се чини дополнително ги спровоцира тие што не мислат како него во Албанија и ми рекоа и изјави дека нема одлагање на локалните избори, тие ќе се одржат на 30 јуни како што е предвидено. Тоа е главното барање на опозицијата. Тие бараат да нема локални избори на 30 јуни, тие бараат повлекување на Еди Рама од функцијата, техничка влада да спроведе воредни парламентарни избори, бидејќи се сомневаат дека актуелната влада ќе ги излажира и тие воредни избори. Така да тоа е дополнителна една тензија во регионот која покрај Косово, нели, Албанија, Косово, па и Црна Гора и Босна и Србија дополнително се прави една тензија. Балканот е премногу мал, а премногу има невралгични точки. Да. Да ги споиме Албанија и Косово, неодамна се јави таа идеја на Еди Рама и на Рамуш Харадинај, првиот човек во Косово, дека меѓу двете држави многу наскоро може да нема граници и тоа да биде една иста држава, што пак не ти се чини дека интересен е фактот што и покрај таквите најави и изјави на Харадина и на Рама, кај албанското население во Албанија не наидува на некои особени односно не наидува на поддршка ако се земе националистичка некоја порака дека Албанија сега ќе биде голема држава заедно. Да. Па овака во Косово ми се чини дека има голема подвоеност. Претседателот Хашим Тачи нема импактот врз албанското население. Да, значи они декларативно сите се убава ти е забелешката, не се гледа некој огромен патриотизам на албанците како албанци. Ако може да ставиме во наводници тоа.
негово патриотизам, наводници. да. Патриотизам у смисол оние ги поддржуваат своите нели браќа на Косово, што е нормално албанци со албанци, но на Косово се случува нешто друго, има подвоена политика, под влијание на странските сили. Внатре владата е од една страна, владата предводена од Рамуш Харадинај, председателот Хашим Тачи од друга страна, имаат различно гледање на завршувањето на идниот статус на Косово. Тие сакаат да е Косово независно, но начинот како да преговараат со Белград. Освен што Белград и Приштина не може да се договорат да седнат на заедничка маса и да ги продолжат преговорите, и самата Приштина внатре има проблеми помеѓу Харадинај и Тачи. Она што е последно е дека Хашим Тачи, денеска председателот на Косово, излезе и рече дека Соединетите Американски држави даваат на Косово огромна поддршка за влез во НАТО. Нешто што за сега Соединетите Американски држави покрај безрезервната поддршка на косовската независност се уште не сме слушнале официјално. Од друга страна, премиерот Рамуш Харадинај вчера беше во Берлин, во пресрет на оној најавен обид самит во Париз, каде што Меркел и Макрон треба да се обидат да ги убедат Вучич и Тачи повторно да седнат на преговарачка маса и да го продолжат процесот на преговори за решавањето на косовскиот статус. Ке потсетам, тој е блокиран откако Косово ги воведе таксите кон Србија, а и Србија сега планира да направи некои контрамерки кои Вучич ги најавува, се уште ги нема, да видиме какви се тие контрамерки. Значи ќе кажам, Харадинај вчера беше кај Меркел и се обиде да ја подготви за предстојниот самит. Од друга страна, се знае дека во битката помеѓу Харадинај и Тачи внатре во Приштина се покажа Харадинај дека е малку помоќен од Тачи, па успеа да ја тргне оној план на Хашим Тачи и Александар Вучич за демаркација на границата, односно размена на територии за решавање на косовскиот статус. Познато е дека Приштина нема намера да им даде формирање на сојуз на српски општини на Косово, нешто што претходно беше договарано во тој така наречен косовско-српски преговори. Така да Харадинај се наоѓа сега во Берлин. Она што е последно е дека Меркел и Макрон, кои сакаат да ја вратат иницијативата, не успеваат и се чини дека доколку тие проценат дека нема да ги убедат србите и косоварите да седнат на заедничка маса, можно и да пропадне најавениот самит во Париз, што ќе биде дополнителен шамар прво за процесот, а второ и за моќта на Европската унија пред се на Меркел и Макрон. Ми направи услуга, ми ги врзуваш темите една со друга. Природно се наметнува Ивица Дачич, кој што се замери со Американската амбасада, бидејќи имаше една герилска идеја на банкнота на долар да напише Косово е Србија, и покрена иницијатива тоа да го прават сите срби низ социјалните мрежи, што на еден државник во време кога на еден дипломат е страшно не дипломатски, во или време кога дипломатски. двете држави, двете држави преговараат. Тоа беше една мала провокација на што реагираше Американската амбасада во Белград. Имено Ивица Дачич се напиша Косово е Србија на банкнота од $100, каде што американците мора да се знае дека Соединетите Американски држави се доста осетливи кога се работи нешто околу доларот. Може да се критикува и американската администрација, може да се критикува и американскиот претседател, дури и американското знаме. Но кога се критикува или се сквернави американскиот долар, американците се подготвени да направат и воена интервенција. Тоа е веќе докажано во историјата во светот. Го укорија Ивица Дачич дека тоа не е дипломатски чин и дека тој не може да се изживува така врз банкнотата од $100 на која ќе потсетаме Бенџамин Франклин, еден поранешен американски претседател и еден врвен научник, каде што велат дека Ивица Дачич буквално се подигрува со чувствата на американците, на што Ивица Дачич одговори во негов стил дека кога американците, односно САД, ја бомбардира СР Југославија 1999 година и треба наместо со сиромашен ураниум да фрлаат долари на кои треба да напишат Косово не е српско. Така им одговори Ивица Дачич у негов стил на американците, при што се направи една, би рекол, мал дипломатски скандал кој подоцна веројатно утекот на денот и се заборави. Ке потсетам, Ивица Дачич во моментов е на средба со Лавров во Москва, каде што
го прикажува. Обрал моментот. Па веројатно да, но го сака да го прикаже српскиот план кои се контрамерките на Белград кон Приштина, зашто според последната информација Русија и Сергеј Лавров им дале целосна подршка очекувано. Венецуела е тема која што исто многу сме ја разговарале во студиото, но исто така како да ја подзаборавивме. Неодамна се сретна Владимир Путин и Кси Џипинг, разговараа за неколку прашања, меѓу кои и Венецуела. Последните информации од Обединетите нации наменета агенцијата за бегалците дека од Венецуела побегнале 4 милиони луѓе, а таа информација паралелно е проследена со подготвеноста на Русија, која што соопштува дека можат да испратат воени специјалци во Венецуела. Се враќа оваа тема повторно во фокусот. Развлечена е по 2 дена доаѓа по некоја информација, но можеме да ја сублимираме дека информацијата дека избегале 4 милиони луѓе и дека Русија планира да испрати специјалци кои ќе го бранат Мадуро, доаѓа по вчерашната протекување на изјавата на Мајк Помпео, кој случајно на Твитер отиде, дали е случајно или намерно, не знаеме, неговата изјава каде што тој констатира дека Соединетите Американски држави не успеа да ја обединат венецуелската опозиција и не успеа преку тамошните играчи, опозиционери и окрупнување на таа опозиција да го урнат Николас Мадуро, што само на некој начин и официјално го призна неуспехот на Вашингтон, конечно да го урнат Мадуро и да инсталираат би рекол, своја марионетска власт преку Хуан Гуидо, кого го поддржуваат. Владимир Путин вчера, случајно или не, изјави дека евентуален нов воен конфликт во светот, поради немањето на нуклеарен договор меѓу нуклеарните сили, може да предизвика хаос и распад на системот во светот и како пример ја посочи Венецуела, алудирајќи дека можниот нов конфликт може да се случи токму во Венецуела, но самиот изјави дека Русија засега не планира да инсталира нови трупи на во Венецуела, но исто така и рускиот воен персонал кој се наоѓа во Венецуела не планира засега да го повлече, што само укажува дека, ако ги споиме оваа изјава со онаа на Помпео, дека русите сега добиваат ветер у грб, односно Николас Мадуро да го бранат до крај и овие воени специјалци кои ги испраќа дополнителни се веројатно превентива од некакви можни напади од страна на некои сили кои се спонзорирани од САД. Кои се спонзорирани од САД. Па спонзорирани како Николас Мадуро, како Хуан Гуидо, да. Тоа не можеме да го негираме. Тие го призна Хуан Гуидо како нов претседател на Венецуела и го повика целиот свет да го признаат, а Николас Мадуро да го опсети. Така. Бидејќи сме уште да се задржиме на Русија, уште еден помал инцидент во Источно-Кинеското море денеска беше избегнат, можеше да има судир меѓу 2 брода, едниот руски, едниот американски, да, што веројатно би дошло до незамисливо е да се случи тоа. Па не дај Боже, да. Помеѓу двата најголеми. Ние тоа го констатиравме неколку пати во отвореното студио, кога има воени маневри, кога големите сили, големите армии не мора да има воени дејства. Доволно е да се многу блиску, а луѓе се луѓе, доволно е некој неодговорен да притисне некое погрешно копче и сето тоа да отиде како почеток на војна. Овој инцидент доаѓа на 2 дена откако, ќе потсетам, руски Сухој дели пресретна американски разузнавачки авион исто во оној дел, но овој пат во Медитеранот околу Сирија. Значи ова се случува некаде кај Кина, ова се случува кај буквално во сите точки каде што големите сили имаат различно гледање на како да се развива регионот. Значи невралгичните точки се Сирија, Иран, Венецуела, негде околу Кина и негде долу у Африка околу Либија, што дополнително укажува дека големите армии на големите сили се премногу блиску едни до други, а кога се две сили премногу блиску, може да дојде до несакани последици. Јас се надевам дека и овој инцидент е само инцидент, бидејќи тие се виделе, се доближиле, но подоцна се повлекле. Но не знаеме, ќе потсетам 2016-та, во истеден таков сличен инцидент беше турските ловци урна руски борбен авион, па безмалку двете држави ќе дојдеа до војна,
а денеска гледаме и што све Турција мора да испорача на Русија за да се извини. Да. Последната тема која што ќе ја работиме во студиото е поврзана со Мексико и мигрантите, меѓутоа како една увертира и една пауза од нас за гледачите да го погледнеме прилогот подготвен од дескот на 1 ТВ и се враќаме во студиото. Мексико распореди 6000 членови на националната гарда на својата граница со Гватемала, во обид да го намали приливот на мигранти кои сакаат преку незината земја да преминат во САД. Министерот за надворешни работи на Мексико е во Вашингтон, каде се обидува да се договори за Соединетите Американски држави да не му наметнат тарифи на производите поради илегалната имиграција. Предходно, граничната служба на САД објави дека апсењата на мигранти драстично се зголемиле во текот на мај, со над 100.000 уапсени мигранти кои се обидувале нелегално да ја преминат границата меѓу Мексико и САД. Нелегално да ја преминат границата помеѓу Мексико и САД. Тоа е последица, веројатно, на Трамповиот зид кон Мексико, што побрзо да стигнат во ветената земја, за да не ги снајде зидот. Не само тоа, и зидот, но ја пак ќе кажам, едно од двете главни ветувања на Доналд Трамп додека се бореше за номинација, нели, на претседателската функција, беше трговската војна со Кина и спречувањето на мигрантите од Латинска Америка да доаѓаат во Соединетите Американски држави. Зидот е една од тие епизоди. Второто е распоредувањето на над 5000 војници на границата кон Мексико, сметајќи дека сите географски гледано сите емигранти од Латинска Америка мораат преку Мексико за да поминат за да дојдат до САД. Прво беше зидот, второ беше распоредувањето на огромен број на американски војници, значи покрај оние полициски структури кои ги имаат таму на таа заедничка граница. Трето беше заканата на Доналд Трамп, таа е нова, дека ќе му воведе на Мексико 5% од царини за сите мексикански производи, сметајќи го Мексико за виновен дека ги пропушта тие антимигранти кои од цела Латинска Америка се обидуваат за подобар живот да влезат во Соединетите Американски држави. Заканата беше 5% во јуни, а од јули кога ќе се воведе царината 25%, што дополнително ќе сруши и онака сиромашната мексичка држава која едино што извезува во Соединетите Американски држави. Мексиканците и мексиканскиот претседател вчера беа во Вашингтон во обид да ја куртулат од оваа закана на Соединетите Американски држави, а денеска преземаа и мерки како што успеавме да видиме во прилогот. Мексиканската армија распореди сега 5000 војници на границата со Гватемала, за да попречи, бидејќи сметаат стратешки дека преку Гватемала доаѓаат тие, тој огромен број на мигранти, се смета дека околу 4 до 5000 или над 5000 можеби мигранти у денот ја преминуваат мексиканската граница и се обидуваат да влезат во Соединетите Американски држави. Знаеме кој е ставот на Трамп и Белата куќа. Мексико сега ќе се обиде да ги попречи овие мигранти. Самиот ја каже информацијата, 4 милиони луѓе од Венецуела досега избегаа задниве 6 месеци. А прва шанса им е Америка. Па сите бегаат во Соединетите Американски држави за еден подобар живот, но пак ќе кажам, најголема миграција има од Хондурас. Хондурас е многу сиромашна држава и оттаму идат огромен број луѓе кои бараат буквално парче леб, а каде ќе бега, тако не, во Соединетите Американски држави, малце се географски би рекол хендикепирани, бидејќи и Канада е развиена, но повторно мора да транзитираат меѓу Соединетите Американски држави. Тоа ќе биде голем проблем, особено доколку се остварат оние црни сценарија и црни планови на Џон Болтон, советникот за национална безбедност, кој секојдневно се обидува да го принуди Трамп американската армија да изведе воена интервенција врз Венецуела. Да. Дејан Андоновиќ, почитувани гледачи, ги следи одблиску случувањата во светот. Овде завршуваме со овој термин за кој што јас и Јана го водиме овде во студиото. Останете со 1 ТВ, следува забавниот дел, а во меѓувреме информирајте се на сајтот 1tv.mk. Потоа во студиото се дружите со Јадранка Костова. Довидување и се гледаме во понеделник.